Три дена текстилна компанија во Штип е под клуч. Таму се врши детална дезинфекција и воредна вакцинација, отколку најмалку 16 работнички заболеа од морбили. Според Центарот за јавно здравје, од вкупно 75 вработени, во моментов на заразата пет биле отсутни, исто толку побарале вакцинален тест, а 37, по оценка на епидемиолозите, се вакцинирани на лице место. Како што вчера информираше телевизија Стар, 10 од работничките се со потешка клиничка слика и се хоспитализирани на инфективното одделение во Штипската клиничка болница. Во однос на мерките за заштита од морбили, превземени се сите потребни мерки од страна на болницата и од страна на Центарот за јавно здравје. Значи, состојбата е под контрола и на инфективното одделение пациентите моментално се во добра состојба и се под контрола. Според информации на телевизија Стар, заболените се возеле со ист автобус на работа, каде практично ја добиле заразата, а потоа ја рашириле на работните места. Сите заболени од морбили се сместени во посебен дел на инфективното одделение и тие се изолирани од останатите пациенти. Од инфективното одделение информираат дека работата кај нив се одвива нормално и сѐ уште има слободни места за евентуално нови пациенти. 10-те хоспитализирани пациенти се првите случаи на морбили од Штип. Досега, на инфективното се регистрирани 20-тина пациенти со морбили, но тие беа од Кочани, Свети Николе и Карбинци.